Привршува реконструкцијата на спортските игралишта во карбинската општина. Денеска, најави градоначалникот Виктор Паунов, се поставува тартан подлога на спортскиот терен во село Карбинци. Ова е во низа второ вакво игралиште во овој календарски месец. Она што го најавив пред две недели отприлика беше исто вакво игралиште, односно поставување на тартан подлога во игралиштето во село Радање, кое што е денес комплетно завршено, и продолжуваме со истата оваа активност и во населеното место Карбинци. За колку време ќе биде завршена реконструкцијата? Денес и во наредните два-три дена ќе биде завршено целосно оваа изградба на оваа гумена подлога и веднаш ќе започне оној фудбалски турнир кој што е навистина добро посетен, добро организиран и е на некој начин до празникот Спасовден еден убав спортски настан кој што можеме да бидеме сведоци во текот на вечерните часови. 2,5 милиони денари е сумата што општината ја издвои за обнова на спортските терени во Карбинци и Радање. Значи, целосно финансии обезбедени од страна на буџетот на општина Карбинци и се во насока на реализација на нашата програма и нормално за поддршка на пред се на спортската инфраструктура, на младите, оние сите кои што спортуваат и денеска и во Карбинци ќе имаат модерни услови, европски, онака како што доликува.